pit lights! Doren komşu. Komşu siz bilmem. Golden night. Golden night. Şu siz yapma be. Şu sizin ne suyuz be? Ja sizin ne su? Abi ja ti kažem da kad site ima da gi sovaram za nova godina pred zgrada dole da slavim. Ki vidiš, u mezaninot. Sviše, nije djecata ne sme problem. Vije starcite ste za nikad. Stavivme dole tabla za ping-pong. Ja iskršivte zimnice da napravivte. Галама сме правили. Клубче отворивме, толкав катанец ставивте. Слушай го ти, батка, од нова година, нов тефтер. Ја ти гарантирам, старците, остави ми ги мене ти. Децата ти слават од 6 до 10, старци од 10 до 12. Ја ги организирам. Не се замарај. Сад ќеш да видиш. Golden eye. Golden eye. Golden eye. Дигитален е вие? Е, така. Ще ми даваш една слика? Ке ти давам, аз много сакам с Дедомраз, много се радувам в Алка си. Я не съм баш Дедомраз. Како бе не си? Е, па... Тошо, бе! А вие знам от Дедомраз не постоя, па ти не сме аз дете тук да го е. Слушай, ей. Вак, ке ти кажам защо съм обличен. Ние имаме една страшна идея. Абе ти, стал да си пън со идеи, дайте нещо да се реализира, само тука пари, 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 дайте нещо да се реализира више. Аз това ти кажа ми... Срете нова година! И е работа. Отваря фрижидерът. Шо е го? Майонез. Майонез. Сала. Откай пари за салама, бе, мамето? Кръставички. Прво надего. На широко. Шо е ова? Во павлака ли е кисело млеко ли е? Кај е кој би е сел? Добар ден, батка. Комши, извини вака, ја малце у незгодно време може... Комши, седи малко, молим те. Зелка,
Така? Не зенка. Јадат више. Тори комши, кај најде баш? Насред ваква ме прекинаме комши. Опа! Види го комшијата од створија лада бе. Трет пат од саваре. А се су иста. Машала. Комши, него, ти со жени или уште сам периш пеглашно? И едно и друго. Туку шо мака имаш ти, комши? Шо за шо збираш парите? Комши, не е мака бе. За убаво сум дојден. Ти знаеш, јас сум човек од идеи. И сега свикам, пошто вечер е нова година, у тоа мезанино доле, то кав простор, еве, ја ќе донесам шведска маса од Радовиќ. Да собереме сите комши и да славиме еднаш заедно цела зграда. А? Комши, ти нормален ли си? Зашо бе? Шо збориш ти? Знаеш ли шо збориш? Зашо бе, комши? Ја да славам со ние папата со кечето наму од четврти и со вие нашиот од шести. Шо има со Боро и со Раби се ја да славам нова година. Ми донекте не че ја да се видат бе. А сега ќе гаси гачи се, да не е таа жртна ружа, нема да се знае ли кој е газот и кој е гачи. Не долази у обзир, бе. Море, батка, зградава од 71-ва, тоеш немаше ни ВМРО, ни СДС, ни ДУИ, ни либерали, немаше партии, бе, и сега од кога се појавија партиите, нит можеме сијалица да смениме у зграда, нит можеме чистачка само да платиме, ја бе, цела инсталација не е скапана, ке се запалиме, бе. Комши, ти си многу чудна направија мене. Зашо бе? Ти ја амбициозен трчеш работ. Ти, ја од кога знам за тебе, ти си се председател на кучен савет. Комши, не ми е тешко, не е... А член ли си на некоја партија? Да... Извини, вак сега. Не сум. Ти... Партија, тоа е... Не, бе, јас сум локал тука. За партија треба да се потака малце. Не, а си да... пробал ли да се учлениш у некоја партија? Абе, имам конкурирано две-три партии, ама е, кај да идам да прашам и стално ми викаат дека баш овакви кадри као мене, у моментов, не им требале. Намештајки? Не, не, управо си се луѓето, бе, за партија треба си потака, јас знам. Намештајки? Абе, ти си супер, бе! Ти знаеш какви има, бе! Ева, ја, например, ја не сум член на партија, јас сум симпатизер. Не заебавај сега книшка да ти ми ја покажаш. Шо има врз книшки, ја имам еден, кој нема книшки днес? Абе, симпатизер, а симпатија за љубав, знаеш колку има? Комши, гледам овде и слики што си ги украсил, са. И шо? Па слики ве, шо, само ова овде си ја измешал, шо бара ти то овде? Па он е најголем ВМРовец. Абе, не збори. Па ти не си нормален, бе. Па он прв се избори за Македонија. Па прв се избори за Македонија, он бе. Хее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 
незадоволни од ваа страна, незадоволни од наа страна, ги прибираме сите кај нас и правиме ВМРО комунистичка. Само таква не е имало до сега. И ти се учлениш кај нас. Трета опција. Трета опција. Каква трета бе? Осма, девет, ако не е и повише. Као овој шо напри, не е врзани. Не, он не врзани, ни одврзани. Кога се одврзиме, кој ќе нас обереме, кој шо кажеме ти? Батка, у реду е бе, ќе направиме и партии, се ќе направиме. Слушай, вечера Нова година. Што има везе партии, кој од кај бил шо? Да се собереме доле еднаш да славиме заедно. Не си нормален. Зашо бе шо? Абе, ја сега како ма, не долази за обзор, јас ќе однесам свинче, ние од долу ќе донесам овца. И шо има везе? И како шо има везе? Абе, 320 денара е свинското, 300 денара овчкото. Мене не ме за 20 денара, не че некој будала да ме прави. Праве, он ќе појача со руска салата. Слушай, да даваме пари, бе. Сега жената ќе ја малтретираш до вечер да прави, да готвиш. Мојата жена спремуваше вчера, она сега на фризер. Но сега више кај шеф. Слушай, шиба е да шеф 45 години, багар уште знае башта ти се вързвеме, 40 сата е више кај да. Ще дойде кај да. Слушай, ти си човек со визија. Ти можеш да мислиш, мас так гледаш колкава е. Мој замисли тоа којачко ден, тука тање, ваво тај од страни тање, тука руска салата, мали джано, петли джано, ова, ова, сирените надормено од сгора. Туа, гледе, од вие крај на ние крај, која ќе наредам се врат вака, тај, так, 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 так. Каде толка врат, и врат. Од жирафа, бе, од каде? Слушай, много тупиш.
Како сакаш слави си, не слави си вечер сам дома, сите славајте си сами, шо сакаш, па иди у кино! У кино? Не, ти не си нормален, бе! Па неки одам у кино, таму вадам карти, ти на врата, дег, дег ми и со кино! Сегде се беше инфилтриран, тоа 100% беше од ДЗ. 20 карти извади, море, сите ми ги со кино тука, а ја карти не играм! Па комши, да се напиеше нешто, бе! Здраво. Кажи. Абе, вие голема фамилија сте били, а? Голема, голема. Како да не вадим работа, имаме и гости и така. Комши, ја имам една многу добра идеја. Добро. Знаеш шо, еве вечер нова година, па викам предлог сите комши што сме зграла, да се собереме доле у мезанино да си славиме, а? Како? Сите комши у зграла, сите станари, да си славиме заедно нова година у мезанинот. Добро. Епа, може ли? Треба да дадемо согласност. Славете слободно, славете, зашто да не славите? Абе, патка, и на тебе мислам. Сите заедно шо сме. Цела зграда да се собереме доле да си прославиме еднаш комши и сме толку години живееме заедно. Не. Слушо, бе, комши, како да се собуляш и как идем доле да славиме нова година? Не може така, бе, како мислиш? Не, така, бе, комши. Имам јас зашто си свој разлози, зашто си го кажувам тоа. Јас секој ден идам по скали горе доле, не е тоа така тек, да знаеш. Јето што ти кажувам тоа е. Немај. Комши, ќе собереме доле, ќе донесе кој шо има. Разбираш? Ќе си направиме гозба. Е, како да дојдем од сега, ќе донесе овој од горе прасе, ја треба да донесам овца. Па шо? Е, како што? Вие дук го јадете тоа прасе, тоа овцата може да го пасе, треба да негде меѓуградски конфликт да настане. А другој свиња, она ке ги јаде говна еколошки ова, треба да ке го јаде, мене ке ми го викаат после. А не знае дека ја го одржавам, тоа е, мислим... Молим те, гледаш сега беше, се карамо, се темамо, те не... Не се фаги за ситници, бе, се решава тоа, бе, ке... Тие шо имаат, ке однесат, па ти ке дадеш паричка нешо, ке... Ќе се надокнадите. Бо, никако. Зашто? Немој, молим те, цела година плакам алиментација сега паричка. Каде е паричка? Алиментација плакам како? Абе ти разведен си? Да не чуј некој дјаволот, многу си го сакам жената. Како алиментација? Алиментација цела година плакам. Алиментација за овој што беше нам, алиментација зима, бе. Джаферација, тачација, за ова пари, за она, бе. Вака сум како црвени миш богати и овој видиш, све што работи овој чисто што сум го плакил и него, само ја го плакам. Добро момче тоа. Ти го најде него, така? Ми, добро момче. Тука ми е земчо. Албанче, убаво, многу убаво чисти. Само... Савршено ме е. Да му кажеш почесто да доаѓа. Не може. Не може да доаѓа. Он работи моја. Он рано го работи он ново. Како не работи? Он рано го работи. Па шо работи? Учител го турива по пливање вамо на базенот што е, бе? Пливање? Да. Тој знае да плива. Не знае да плива. Ама е двојазичен, му требаше таму, знаеш? Да, и мене ми залича на ватерполист, да ти кажу. Да. Зашто имаш жироки раменици, гледаш га го прега од валјање овде? Извини малко. Шо прежбе, комши? Губи детето! Не бе како го ти будала, го плашим ден на вечер. Пака и го узбивам не бе, видиш како галаме не бе? Кузбе! Добро бе, не може пака, пака ми се знаеш, пака гости, него не може да се разлепеш со човекот да се разбереш. Добро, ти не го врати оружјето? Го вратив. За нова година бе. Го вратив бе, бев таму, го пријавив и го вратив. Ти, зашто? Зашто што има врска? Извини, кога си тука да те прашам, да не знаеш некој да го продава стан може да у зграда? Каде, овде? Има едни гости, многу добри луѓе. Сега кога дојдува за пописот, многу му се свиѓа. Сака да го купи за многу добри луѓе, да знаеш. Што има еден Мерцедес на тукав и со завеси, мислам, со све, со... Има да го личи и паркингот доле, има... Не знам кој ще да прашам. Молим да прашам, многу добри луѓе, стварно ти викам, многу. Да видам, него за ова за вечер се, шо правиме за нова година? Абе, ти знаеш ја колку сакаме да дојдам, стварно. Многу е убаво да дојдам и да се дружимо, само да не се караме цела година. Па тоа си како комши заедно сите. Имамо гости сега имамо. Како, ако треба сите да се симнемо доле, може ќе излеземо повише од 20%, може па меѓу градски конфликт.
Молим те, да, ако има нещо друго, ме чека, да те, извини, молим те. Па друг път ке се видиме. Срекна нова година. Ова е много добър фраер. Щета, ако го прогласат за терорист. Има кирка као бомба. Па е, теба ти бист колди дишто. Рекоа че се јават мајката вака. Типа, доста пушташ вода после секој бочеде. Да што личи то? Избоче се 3-4 пути, па после пушти вода секако на исто место иде. И шпорат од тамо на тројка ригвата. Стај го на единица, не вариш вол, кокошка вариш. Па реплицирај, баб, што се преш мутав, реплицирај малце. Цело време. Дечу да те слушам, дечу да те слушам, молим те, види тука све, па јажини, можеш, веш можеш да пружеш ова. Не, де ти е страх, Бога ти љубим, јас жедас ли сум земал, што ли сум земал ова? Па цело време сакам да ти кажа... Дечу да те слушаш, што реплицираш, две реплики имаш право. Овде, у шпазот позади катата, тамо печурки никнале. Е, што сакаш, јагоди да никнат? Е, море, цела зграда неке муа бе да ти напреј. Немаш да... Мрсу у кој еден. Немај да збориш у минато време, што не збориш за сега. Ние сме сега на власт, држава води ме, да видиш... Ние, Джанам. Сега... Ајде, ајде! Кој е сега? Бете тебе е са пидикој. Ајде, копши, дојди. Еве. Добро вече. Здраво. Моли те, кажи, што сакаш ја да ти бидам на тебе? Жирант. Е, виде. Кажи, што е това жирант? Ја сега взимам кредит. И жирант значи дека ја, ако не го плакам кредитот, само он има право да го плаке. Друг нема право да го плаке кредитот. Бете тебе е са пидикој. Кажи ти шо ке се напиете, ја имам работа, се треба да се спремам за нова година. Ај, доле си по едно сокче тука, дете, што ке се напиете? Е, вака, што даш дека... Батка... Ајде, ја, бегај таму, ајде, болим те да дете видам више овде. Ајде, спремај се таму. Извини ви ста, вака, што... Балце... Да не сум у незгодно време, јас сум за кратко само... Деме, комши, да ти кажам ова... Долго ме дервира. Да ти кажам искрено, некев да се разведувам сега пред нова година. Иначе ти бар знаеш, ти сега сме на власт. Мене женски сега, знаеш колко ме сакаат? Која сака работа, која ја ургира за ова? Вака, плева. Него ти кажи вака, што да не те забарам со приватни... Извини, вака, ја може у незгодно време. Јас сум дојден за една многу оваа работа. Знаеш што ми текна? Да се собереме сите цела зграда вечер доле у мезанино да си славиме заедно нова година. И сега пошо е касо да собираме пари, кој има од дома, прасе, руска салата, храна лево десно, ќе се симнеме доле и заедно си прославиме нова година. А, шо викаш? Абе, сите се сложија, батка, сите, е, кај тебе идам последен. Бере, не ме пладирај. Ти знаеш, ти е држава година. Бе, секој момент може да ми се јават од партија, па табо лидерот му кажал да до овој... Копшија, он ми кажа дека многу рачунале на мене сега. Секој момент може да ми се јави и што се стартаман, ке се симдам, треба да одам. Па ти они дебат време, бе, тоа лидерот е само висока политика, гледаш какви проблеми довде. Државава треба да се оправа. Ние сме тие кртици, ние вршиме работа све. Ако бе, батка, шо има врска, ке се симнеш доле, имаш мобилен. И да те викнат, ако искочи хитно за некоја функција јака, ако те планираат, ке цела доле. Ке ми се јава доле, ке ме гледат. Како да се сипдам доле, молим те, со криминалецов доле, од прошлава власт, ги гледаш тука по два стана има. Па него секој момент треба полиција у затвор да го турат. Гледаш како ги јапсат сега? Е, па шо има везе, бе? Па полиција си брка таа работа. Абе, остре, молим те, како ќе седам ја на иста маса со него тамо? Како да седам, утре ќе ме видат и ја да си жртвам функција, види богати. Нема више гледање кроз прсти, пројде тоа време. Држава води бе дие, еј, де е тоа играчка? Знам. Е, стаеш, ама не знаеш? Тоа е една работа. Друга работа, тој што е албанец од доле. Гледаш колку се? Па како ќе седиме сега сите, нек ни еден комшија тука у лифт ми реплицира. Сме направиле коалиција, а до вчера сме се тепали. Јас знаеш што му викам? Па се тепавме, ама до кога ќе се тепаме? Батка, од тие партии, вери, националности ми е до овде да ти кажа. Ради тие работи, што се дешаваат милион глупости, 30 години живееме у зградави и доавме на тоа дераже да ни се скапе цела зграда, ке ни падне зградата, бе.
Одличен дечко си ти, дасти треба ваков кадар да микроструктура шо работи. Тие сме да поиз зградава, терете се ја вие сега. Терете се. Јас сум стварно веселјак, мислам. Ја да удри тупа, да чуја музика. Абе, то има оро да се вие. Али како да се сипдам доле? Молим те, ти сега ќе ме сватиш, ти си одличен дечко, доле ако можеш организирај ги другите, или дај ми список да видам кој ќе дојде, у тој случај ја би дошол. Иначе, дај, тоа батери заврши ме, кажи ми ти, од кога си председател да кој ќе стават, одавна си ако не? Одавна сум, више, не знам, 10-20 години, више, пошто се трудам ја, гледаш, тука сум повише околу зградава. Тема глубања, не те прашувам случај, а член си на некоја партија? Ја не сум ни една партија. Па сега да ред за реконструкција у списокот глябни се председатели на кучен савет. Па то, у списокот пише дека тие беста припаѓаат на ЛДП. Батка бе, ти знаеш, ја не сум у ни една партија, со никој не сум се замерил. Сија вршав функцијата максимално. Ја ти кажав, да не искочи дека ти сугерирам, ти учлани се у некоја партија. Ја ти кажав, тоа место кај припаѓа. Са декем да искочи работава дека ја без везе права буаме тука. Сега си ти на јака позиција. Шушни нешо, кажи збор два за мене. Бе, побиля тоа време, бе. Ти за тоа да не си дојден? Не, батка, батка, не. Па како можам ја него да му шушна? Одгоре, они ќе ми речат, тоа место припаѓа на таа партија. Како можам ја утре да се заберам за заради ова? Ја дијам ништо лично против тебе? Бе, ѓутим, како, молим, види тамо за члени се. Ајде, немој, да ова. Ти купа постоја да капа, ке си ја накривиш и 4 години си раат. Ништо тоа, на оваа бојава и снемало разредживач. Сакаш малце прасеце? Абе, Еј, што е ова? Степа струја? Па каде баш сега ова, пред ова година вака? Дали е само? Епа, батка, ја која зборам дека цела инсталација ни е скапана и дека не функционира зградата, чека да видам. Колку помина бе кој? Бе, веден сад, више да изгорело инсталација, изгорело сте. Па добро бе, шо кеспет беше водаш цело мало, струја има само наша зграда нема струја. Да ти кажам, ја прво, знаеш како се не да ковадив да псујам све, да чившам ово, ама знаеш па може да вака спонтана па убаво да искочи, ка донесеме еден ништо, еден нешто ке донесеме тука ке се поделим. Абе, убаво, да не... сето убаво бе, воа, вака ли требеш да се деспа да се собериме? Епа да, тој да ти кажам ја тој што е сега председник на кој ќе ставаште, па да еднаш да му текне да не организира сите, а ни за инсталација собира пари ништо. Ама пушти го него. Мислам дека не е коректно. Опа, добро. О, вопшија. Ајде. Ја да не го носим овцата. Мислам ја ќе бидеме повише на. Абе не е проблем, посечено да не спеше. Ева ги сите собира, гледај. Слушај. Кај ќе одат? Да имаме музика. Знаеш дека ти дека ќерка ми многу добро свири, го свири гитарата? Па ја сега сакам да викам да имаме уште музика, ош поубаво ќе беше. Зана, ето, само еден момент, сега ќе го организираме. Ајде, болим. Зана! Лази бубе. Не мрда комшова. Абе, кај смее да мрде? Никој не смее да мрде. Абе, ние држава водиме, бе, де е тоа за епација? Комшове. Вака сега кога те гледам, колку ми е мило, немаш појма, а у исто време колку ми е криво, исто немаш појма. Што то? Абе, толку близки комши сме у иста зграда, бе. Воари требеш да се десе струја за да се ви... Па не си стапнал, бе, комши, кај на едно кафе да дојдеш. И тоа, ке ти стапнам денес утро, ти боже готово да те соберат у полиција за ова шо правевте. Не, кој се, не е време, нова година е. Комшо, бе, не е никој крив, бе, ни ја, ни ти, бе. Вие многу ние, суртук ми е... од куќи од Собичоне. Абе еднаш да не собереше вака да рече, а знај да дзвоне по дзвончето цело време, дај пари за лесмиците, дај пари тоа за нешто. Тоа е, цела инсталација ни се распаѓа, а он овде кај само дојаѓа. Зграта ќе се руши некоја да денме. Да ти кажам, секако ќе го бедјаме сеа, ние, пошто сеа ова ние поред да ги бедјаме, знаеш како е? И од ЛДП ќе да е, он не е на партија, ќе искористи е прилика, па да не собере вака сабота. Ако не се покаже, терете и... Ја да ти кажам, долго бе, која с нема струја од кај мене беше нешто, би ургираше за овако тоа, му викам, а кај дас, бито тоа нема, не е као ваше време што беше ова. Сад мислам, ај да не, нова година, да не се... Чекай да не... Бере би рекоа, знаеш што, ја може сум да кратко, може ќе би се јава, то ти богу да бере рачуна, то ни сеа, знаеш како ти е. Они само со висока политика се занимаат, ти кртици сме дие, знаеш како ти е. Не гоај сега нова година више, нема бист кол.
И глед се, само кај да стеба, овде сегде си има струја, дија нема без струја. Абе, не го бива човек. Абе, де го бива, не го. Еве го, ебе го. Сто гитарата. Да прозне се со комшијата, мојата керка да, занел. Седи, седи, ма, седи, седи. Седи, слиш. Кошо? Зема ми батерија, види. Искрено да ти кажам, Кошо, не знаев дека си тука, да се узнаа, дека си тука на кафечни дојде ме. Па зашто не ми дојдеш? Па не знаев, те мислев на тебе дека си. Ја не, јас сум на сутрин, да не си ме помешал ти можда. Е, може. Не, бе, идеме сена. А како беше оне што го вежбаш? Море, орел, пие, вода, три... Од кој да го фати? Оде, оде. Може да го фати. Море, орел, пие. Има и за орел, и за топто има. Има вардар, вода. Вода, да вардаро. Ето, ето. Море, вода, пие. Вода, да вардаро. Македонија бисер балкански. Хајде. Само една има вистина, само една Македонија. Ете го парчете го. Па ке биде наше најмила. Знаеш колко съм среген, ей, немам појма, е, немам појма колко съм среген. Слушай, ајде тука да ме водим кај мене на плац на водна, знаеш колко е светло тамо, знаеш како е светло? Комшо, добро бе тука се, кај чуја? Ајде, молите да идемо на мене на плац горе, знаеш како е тамо? Кај имаш пац, кај? На водна бе, на водно. На дерези? Не бе, горе до крсот тамо, знаеш како е светло? До сами од крст одма. Абе, шо ќе ти пац тамо, па си гадам? Абе, ке се најде, па ти, ке се најде! Абе, добро е тука, тере га, си школк се ме се га, школк ме убаво! Нема појба, опа! Мистер Балкански Проти Ај се се ново голи и на тебе исто е. Па ти знаеш дека дие сме сега да власт бе. Знам. Па ти знаеш бе колку женски би се луат сега бе. Знам. И би викаат која сака работа некој нека. Знам. Нека сака. Кај да би за тебе? Ухо, не, не, чек. Еве ги, од партија. Да, од партија. Ало? Е, фала, и да тебе сректа све рајува. А? Не, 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 не бе, бе, не. Е, со комшите тука, да. Пред зграда, шубаво спотано, да ти кажам, си се собрав, бе. Много убаво си побирав, бе, бе. Да, да. Еве. Може голи. Не во партија, шо во партија па ти табо, биде де да зеам душев, да ти кажам стварно више, баш многу убаво. Поздрави ги ти и ќе се чуеме, ајде. Се да чука лепа, се уаца, знаеш. Уже, тебе не треба, ти джабе чекаш да се... Ја ќе ти зајавам тебе, иди подак, ја ќе ти зајавам, ќе кажам, ти ќе дојдеш кај мене у партија, пошо... Ти не знам да знае, ја правам се партија. Која партија? ВМРО комунистичка. Таква не мало да сега па. Ти ќе дојдеш кај мене. Уште таква не мало. Ја ти ќе видиме, ја прти втор. Комунистичка? Исти ќе видиме, нема прв втор. Охо, како е комши?
Кај се бе ти? Аве, окапав ме, ле, колко е сад, помине. Добро бе, ти сурко, не ли те срам? Аве, струјата, инсталацијата правахме до сега, бе. Су инсталација, требеше струја да снема за нивно со комшиите, вак да се видиме кај че да се собереме, еднеш, кај че ме. Де треба, дечко, де треба така соба, треба превентивно да работиш, а не само ди ми дојдеш дома мене да ургираш тука, бе те. Ја ќе видам дали ќе ти го продужи бе тебе мандатото. Да, стало знае, дај за лесвиците пари, дај за лицото. Дојде нова година и да ја ме струја, ние сега да дојде струја. Па ние сами си се собравме, сите сакале да дојдат, ти не си... Па да не постоеше кај нас такозвана самоинициативна спонзорност, ни нема се видиме се, јас, комшија тоа четврти. Ајде, види, волим те да слушаш што ти. Ај, глупостите. Со вакви, рецимо, држава не можеш да одиш. Сака одговорност, бе. Сака одговорност, сака по иницијатива да се даде. Точно. Слушај, а ти со жена ти да те прашам ја. Оле? Кај, дај ќе си дојди се. Ако не, от тебе не би се јавуваат, стало, знаеш, от ти ти ја прашам. Ај, утре со другарите прошетате по партија и види што треба за случај. За која? Што ќе се падне? Капетнаец!